Споменавте дека сте биле член на Сдруженијето на пензионери во Прилеп. Да. А, дали можете да ни кажете како тоа функционира, каде одат тие пари кои што пензионерите секој месец ги одбојуваат за функционирањето на Сдруженијето и дали има некој механизам доколку не се задоволни пензионерите да направат смена на раководството на локалното здружение на пензионери. Раководството на здружение на пензионери Прилеп не функционира никако. Ако функционира, ќе дојдеше, ќе го поддржеше овој мачен народ, кој што и јас сум во тие, кој што земам 12.000 пензија. Значи таму парите се расфрлаа. А на месечно ниво Дружението има 14.400 пензионери, од кои од повраток од Скопје взема 7.000 евра, Дружение во Прилеп, и некаде околу 5.000 евра взема од Кири. Тие пари кај ода? Значи, имаше една година, имавме завршна сметка. Колку трошоци, колку добивка, толку расходи. Каде одат 140.000 евра на годишно ниво влегува во тоа здружение. Зошто не ги распореда? Другата работа во здруженијава за погребнина останува во Прилеп само 35.000 евра месечно. Зошто луѓе кога ќе почини некој чека по 5-6 месеци, а тие пари се платени унапред. Значи унапред се платени. Другата работа да ја прашам ја министерката. Зошто кога ги покачија од 150 на 180 денари овие пари кои што се одвојува, не ги покачија процентуално, туку ги покачија линеарно за сите. Како онај што зема 60.000 пензија и тој да плаќа плюс 30, нека го покача и тоа, а кажува дека тоа не било исправно, не било законски. Како беше законски да ги покача на сите пензионери и онај што зема 7.000 да му запира 30 денари? Не се, мислам, пари се за тие. Имате ли некаков предлог? На нив треба поите да. Имам предлог, значи здруженијата треба да ги вода луѓе, бидејќи во статуто добро го познавам, не треба образование, значи треба да биде пензионер и да има организаторски способности. Значи тие се напикани со факултети таму со некој си да манипулира со народот. Го знаеме ние многу убаво и Црвен Крст, од Црвен Крст дојде кај нас, во здружението се пикна насила, така да здруженијата треба да ги вода луѓе со ниски примања. Тие ќе вода сметка, овие луѓе ќе вода сметка за сите пензионери, а не тие со 50-60.000 пензија. Тие нема да вода сметка. Тие нема. Другата работа, да се укинат тие хонорари. Председателот зема некаде преку 15.000 хонорар. Башка од пензијата. Другата работа, тоа е во извршен во Скопје. Месечно најмалци 4-5 пати ода. Зема дневници за тоа. Зема патни трошоци. И ода на сметка на здружението, јаде и не пија и не... Значи, од 14.400 пензионери, 5 мина раковода и ги троша парите, и некаде околу годишно, дали 3 пати, 4 пати, до 5 пати, околу 300. Кај се останативе 14.000 пензионери да видат бенефит од тие пари што ги одвојуваме? Да, ревизија. И да нема шетај. Мислам дека ова раководство не заслужува да го води, и ова раководство, еве, јас ќе ви кажам лично, е партиско раководство. Значи, партиско поставено од државната власт. То никој не може да ми каже. Додека нега не ги укривува луѓе во дека се партиски. И јас преговарам со луѓе од другата партија. Апсолутно тие не беа ни заинтересирани. Еве, ќе ви кажам искрено. Не беа. Јас му предложив како и да се смени председателот, како да се смени раководството. Не ме побараа. И тие преку ноќ си ги реши. Нема партиска обоеност. Нема партиска обоеност. Нема никако. Никако. Јас сум Вера Стевановска, пензионерка од Прилеп. И ги известувам сите пензионери дека секој ден
od 9.30 času na kružni odtek pred Solino, čima blokadi, najaveni se, никој да не се плаши, и ги поканувам сите да излезам во по-голем број, ова е многу мал број. Од ошто се плаша, значи и ние сме пензионери, ние не сакаме, јас се страмам ако е до тоа, секој ден да излегувам овде, во името на некој друг. Дајте луѓе, излезете сите, шо е работава, кој ве плаши, од ошто се плашите. Дали имате некакви притисоци во однос на протестите? Не, не. Кој шо си има, нека се каже. Значи, мене ми вела, си нема, ти си немаш работа и се излегува секој ден на протести, ако добијате вие, ќе добијаме и ние и такви. Премиер око ќе оди да кажува какви се цените, оди по маркети, мисли будалисне ние, ќе му ги наполна најлончината, кобајаги, плајчани, плајчани, ништо. А нас ќе нема слосува, нема покачување на цените, дека се е во ред. Во оваа држава ништо не е во ред. Ништо не е во ред, на колена не клекнаја. На колена не клекнаја и безлеп не остаеја. Му благодарам за тоа што има осет за старите луѓе. Е, замалувам владата. Драга владо, размислете, разбудете се од умовите заспани ваши што ви се. Си играт играчки со овај народ. Едно имам предлог, јас, што ми тежи на душата. Овие сите што се мачни дојдени, овие 10 дена, 15 кои штрикуваат, да си го олесните барајнето и буџето, сите еден список што се најактивните, да си ги повика и да си му ги крени пензите. А на тие што си седат, значи дома не му требат. Вас ќе ви се олесни, на вас владата ќе си бидите чисти. А овие што се подбива шега со овие што доаѓат, не е добро. Не можам да го трпам овој народ, не можам на сино да се молам. Многу се грешни, блудни, во сите области. Договорени сме секој ден од 9.30 до 10.30 сато овдека блокади. Нормално ќе имаме блокади и на други места. Како ќе се договараме, така барањето ќе го доставуваме до полиција и да му кажам на луѓето на пензионерите, иш да не се плаши. Ич, ни оти до сега еве министерката, нити не слушнала, нити прашала, нити ни кажала нешто. Исто така, па дури и премиеро. Јас не знам како не се застрамија. Не знам како не му е греф на овај народ. Сите сне над 70 години. Стоиме по жештините. За колку? За 3500 денари. И тие 3500 ги лапна инфлацијата. Еве, млеко се покачи, сирење се покачува од септември. Лебоче се покачи. Шо бараме ние? Не му е страм да си рече вака. Луѓе во една рака апчина поташните по джебоите носиме, за да можеме еден сат да издржиме. Еден сат за појче не знам кој колку може да издржи. Плюс то, немало закани. Гарантирам дека има закани. Овај мал број што излегуваме се сне тие што сне по тврдоглави малку. Најотпорни. Сега полицијава ни дозволија да имаме блокади, се праа луѓе во намутави, си врва со мотори, со точаци, ти му велиш не поминувај, тие упорно, тоа не е провокација? Провокација е. Ова е гревота за народо. Само знаете што? Ние кажавме дека партиски не е. Ама ќе дојда изборите, да не мола, да не мола, а излезете, е тогаш ние ќе се правиме глуви. Тогаш ние ќе се правиме глуви, оти ние бараме овдека, не можевме ние да собериме пари една лубеница да купиме, да се изладиме, со кој пари ќе купиме? Не му е страм, а тие не зна колку пари зема. Нас 6%, тие 80% ги кренаја, и не му е скапо ништо, ништо. Со сите градови контактираме, се тоа е организирано. Еве сега оваа иднава недела се собираме во Велес, каде детално се прави планот и настапуваме понатаки. Дурне ги добиваме своите права, нема остапување. Ако треба и жртви ќе паднат, како што падна. И да ви кажам едно, и владава нека се земи на ум,
Пресметувањето на пензиите, покачувањето, треба да биде на сите линеарно, не процентуално, бидејќи тој земал поголема плата, одвоила повеќе, па затоа за поголема пензија. А сега, што одвојуваме ние фазла, некој да зема таму 6000 денари, разлика ја да земам 600 денари. И ја сум дипломиран економист, и ја одев во Скопје на факултет, студирав. Некој со нека помала школа, е, како пратеници, бе. Кој има завршено нека кажа таму школа? Ако има некој завршено школа, она, нема ова да ни го прави. Не му е жал на овде касне луѓе од 70 до 80 години на ова жештина да бараме милост, зошто наши пари. Таја министерка таму нека кажи, толкава е сумата на пари, треба да не ја подели на сите исто. А не процентуално, ама некој допринесо, па затоа за поголема пензија. Немаме никаква координација со Сдруженијето Прилеп, бидејќи истото не не поддржува. Изгледа, према мене, тоа е политичко сдружение таму. А ние не сме политички, ние сите сме, значи, за некоја партија гласавне. Ама сега не сме, овдека не... Гласаме за државата. За државата. Овдека не донесе блата ниските пензии. Значи, нивната работа. Ова не е организирано од самите нас. Тие го организира ова. Гледате сега, најавува здравството штрајкој. Полицијата најавува. Школството најавува. И кој е виновен? Ние сме. Ништо не функционира. Еве сега, ко иде ваму, кај Липа ме сретнува едно човече од Прилепски весела. Работело во странство и вика, браво, да продолжите, немојте да отстапувате. И правите блокади на повеќе места, а за тоа блокади на повеќе места треба да има повеќе луѓе. Ова го нема никаде во цела Европа, ова што се случува во Македонија. Еве, човекот ме запре напад, ни го знам, ни го познам од села во Прилепски некаде.